Евене на еден натпревар во Скопје, каде што сакаме да ги покажеме своите знаења од науката и техниката. Тука се поделуваат и награди. Впрочем, сите 566 ученици, колку што учествуваме на деветите градски смотри во Скопје, сме победници на училишни надпревари. Свесни сме, како и нашите другарчиња што во поголем број учествуваа на училишните надпревари, дека само по еден од 16-те дисциплини ќе патува на републичкиот надпревар. Но тоа може да се види и по лицата на моите другари, дека не сме дојдени само за надпревар, туку и преко овој надпревар да освојуваме нови знаења. Другарчињата одат во просториите каде што се надпреварувачките комисии. Тргнете и вие со нас. Во секоја дисциплина се пополнува тест општ за техничките знаења и тест за стручните знаења во одделните дисциплини. Во одделните дисциплини се врши и конструирање и проверка на конструкторските способности. Може би некој од овие мои другарчиња ќе стане астронаут. Веќе се преседуваат многу органи на човечкото тело. И ние со интерес го следиме преседувањето на срцето. Но сепак, потребно е првин да се вршат разни секцирања. Еве, тоа го покажуваат овие ученици на црвец и риба. Да снимаат знаат многу луѓе. Тука постои експозиција, бленда, а потоа експонажа и така натаму. Па нели и тоа треба да се учи? Младите граде автопатишта, железнички линии, го градеа нов Белград. Колку е големо задоволството постепено да го гледаш растењето на своето дело. Сега барем да си замислиш дека си градител, а утре ние веќе гледаме големи згради, а се измичка градба, утобни и светли станови, наши дела. Електротехниката е наука која во последнава деценија забележа голем подем. Тука ја гледаат својата иднина овие мои другарчиња. Сега само вентилатор, а во иднина компликувана конструкција. Колкава е радоста да чуеш звук на некоја радиостаница од транзисторски приемник што сам ќе го конструираш. Или да бидеш прв што ќе откриеш тајната радиостаница со лисичарот.
И ние ги знаеме собраќајните правила и прописи. Дори и многу добро. Погледнете и како возиме. Некој со велосипед, а некој со мопед. Важно е да се спазуваат прописите и правилата. Овие правила треба уште од сега да ги знаеме, за да не им пречиме на другите учесници во сообраќајот. Признаете дека е потребна умешност за да се совладаат сиве препреки. Еве, тука се раѓаат идните мототркачи. Му се на другарчево. Тешко е и затоа е заморен. Да направиш бродче навистина не е тешко. Но за да се одржи на вода, да биде брзо и да оди право, е, за тоа навистина е потребна вештина и знаења. А ние преку целата учебна година се стремиме да освојуваме нови знаења. Гагарин, Терешкова, Титов, Шилер, Глен. Тоа се нашите идеали. Нели ви личи ова на космодром? Марк. Fiver, four, three, two, one.
10 seconds till firing time. Mark. Fiver. 4, 3, 2, 1. Eveki i idnite piloti i konstruktori na avioni. Vetrovi, oblaci, zadan trap, težina na modelot, тоа се термините со кои ние се служиме. Голема катастрофа. Мора да скрешил конструкторот, а и ветрот е силен. Сепак, тоа ќе му даде полет за идни конструкции, за идни успеси. И на момчињата, и на девојчињата. Како што видовте, нема ниту една дисциплина каде што нема и момчиња, и девојчиња. Еве вака ние освојуваме нови знаења.